Расте бројот на зависници од алкохол и тутун. Ако пред неколку години 42% од младите имале контакт со цигари, сега тој процент е 56. Кај алкохолот имаме зголемување во однос на првата употреба. Ако некогаш процентот на млади бил 59%, сега е 61. Овде загрижува фактот што 38% од младите кажале дека користеле алкохол последниот месец, односно 23% користеле последната недела пред да се прави истражувањето. Причините за порастот на користењето на алкохол, тутун, но и дрога обично се банални, но последиците не се воопшто наивни. Најчесто заради да се вклопат во околината, за да си ги остварат своите задоволства, да се ослободат од стресот и од некои негативни мисли и обврски, така посегнуваат по тие штетни навики без да го знаат дејството кое го предизвикуваат. Поради ова волонтери на Црвениот крст се обидуваат преку едукација да ги одвратат младите од пороци. Меѓутоа, изработивме некаде отприлика околу 12 работилници во општина Штип и во општина Карпинци. Но меѓутоа, во основните и во средните училишта, пред се во годишна возраст отприлика од 12 до 14 години во основните училишта, додека пак во средните училишта во прва и втора година. Дел од обидите за намалување на употребата на алкохол, тутун и дрога беше и денешното предавање во Црвениот крст како дел од одбележувањето на ноември, месецот на борба против зависности.